Поради брзиот начин на живот, лошата исхрана и недостатокот на физичка активност, зголемениот холестерол во крвта е болест на сегашноста. Единствениот начин да дознаете дека имате зголемено ниво на холестерол во крвта е по пат на лабораториски анализи. Доколку анализите покажат дека имате холестерол во крвта, тогаш треба да го пробате овој лек за кој ќе ви биде потребен јаболков оцет и смокви. Лекот треба да го подготвите навечер, за да можете да го испиете наутро. Земете три смокви и добро избодете ги со чачкалица за заби од сите страни, а потоа ставете ги во стаклен сад во кој што сте ставиле 2 децилитри домашен јаболков оцет. Доколку сте ги ставиле смоквите навечер во 20 часот, тогаш истите треба да ги изедете наутро во 8 часот. Остатокот од јаболковиот оцет не го фрлајте, туку во истиот наредната вечер ставете уште три смокви, на истиот начин. Тие 2 децилитри јаболков оцет користете ги 7 дена, а осмиот земете нови 2 децилитри домашен јаболков оцет и продолжете ја постапката уште една седмица. Народниот лек се користи 14 дена и покрај тоа треба да се храните здраво и да ја зголемите вашата физичка активност.